Туберкулозата во прифатен центар за социјалци го расчлени системот со сите негови аномалии. Заразна болест карактеристична за некое минато време, се уште е актуелна, а најранливите слоеви во општеството се најпогодени. Нехигиена, неухранетост, малку можности за достоен живот. Кај луѓето кои живеат во вакви услови вирее туберкулозата, а службите во случајов нималку не им помогнале. Другите служби не си ја гледат работата. Затоа, на барање на Центарот за социјални работи, повикавме водовод и канализација да ги исчисти канализационната мрежа, да го отстрани хигиена, комунална хигиена, да го отстрани отпадот во кој што луѓето реално живеат. Утре, всушност во петок, делот останатите деца кои што биле во допир со овие деца кои што се сместени во Козле, ќе одат на скрининг. А една група во понеделник, исто така е обезбеден скрининг из на возрастните лица кои што не сите сакат, дават отпор, а тоа не можеш на сила да ги натереш. Предходно и докторите информираат дека немаат податоци за вакциналниот статус и медицинското минато на дел од сомнителните случаи, затоа што некои не биле ниту родени во здравствена установа. Министерката Тренчевска одговараше на прашање токму за лицата фантоми за системот. Оние кои од раѓање немаат ниту матичен број, немаат документи, а ни здравствена заштита. На повик од властите во изминатиот период се пријавиле 700 лица анонимуси, а со помош на невладините. Активистите го лоцираат проблемот со заразните болести токму кај најранливите. Во оваа баш категорија, они се, прво, не се здравствено осигурани, не се здравствено прегледани, не знаеме нивната здравствена состојба од нула, од новороденчиња до 12, 9 или 5, 13 годишна возраст, не знаеме каква е на сите ранливи категории од социјалната категорија. Не знаеме дали и во згрижувачките семејства деца се вакцинираат. Додека проблемот останува да виси, нема крај за проблемите на лицата фантоми кои ги нема во системот. Од Македонското здружение на млади правници посочуваат и на делот предизвиците со кои се соочуваат ранливите категории неевидентирани во системот. Конкретно тоа се лица кои што немаат или немаат никакво државјанство, дел од нив не се запишани во матична книга на родени. Така да самиот статус, значи на лица без документи, односно лица без државјанство, ги става во ситуацијата не имаат пристап до ниту едно право, меѓу кои вклучително и правата на здравствена заштита. Значи во пракса тоа значи дека доколку овие лица имаат потреба од здравствена заштита, било каква, во случајот или зборувате за лицата со туберкулоза, значи најчесто тие кога се обраќаат до доктор за здравствена заштита да им биде обезбедена, најчесто се примаат за преглед, меѓутоа самите мораат да ги сносат трошоците за истиот. Проблемот е повеќе слоен и системски, а во недостаток на решенија за лицата од ранливите категории без документи остануваат самоветувањата во секое предизборие. Политичари доаѓаат да молат за глас, а за возврат нудат евидентирање во системот и конечно решавање на проблемот.